Мария Георгиевска е победник на синокешното возобновено издание на шоуто Минивизија. Незиниот вокален талент во комбинација со сигурниот и отмен сценски настап ја воодушеви публиката, но ја извлече и најдобрата оценка од страна на жирито. Втората и третата награда ги поделиа гостите од Пробишти Пипехчево, Марио Ванев и Маринела Секулова, кои несомнено се покажаа како вистински таленти на сцената. За членовите на жирито, инаку музички професионалци, сите 13 кандидати учесници на фестивалот го дадоа максимумот на сцената, а меѓу нив имаше и вистински професионалци. После неколку години пауза, поточно после 8 години пауза, ова беше еден голем предизвик за повеќе кандидати. Се издвојува поточно првите три места, кои што искрено го заслужија тоа, а без конкуренција беше првото место Марија Ѓорѓиевска. Бидејќи има навистина еден голем потенцијал и во иднина треба тоа да го искористи. Квалитетот кој го покажа учесниците е мотив плюс за организаторот да ја надмени регионалната димензија на настанот. Особено ме радува што имаше доволно кандидати како за прва година, возобновен зборам. Инаку учествуваа, како што знаете, кандидати покрај од Виница и од Делчево, Пробишти и Пехчево. Наредната година сето тоа мислам ќе доби уште поголема димензија, да опфатиме поголем регион, макар источниот, ако не и пошироко, а може би сето тоа ќе доби и меѓународна димензија со нашите пријатели од Бугарија, Турција и Србија пред се. Инако наградите на фестивалот кој ги обезбеди домакинот беа во вредност од 4000, 3000 и 2000 денари.